фестивалот сум за прв пат и прекрасно е чувството. Се надавам ке се развие фестивалот, мислам и ке продолжи со овој континуитет како до сега. Се надавам дека ке слушнат многу интересни бендови на фестивалот и ке се одберат својата вечер или своите представници од фестивалот и се надавам дека сите си носат свои орнаменти од своите земји за тоа што интернационален фестивал и ке му биде многу интересно. Му порачувам да уживаат во джез фестивал Прилеп. Препорачал сите да дојдат да видат, уникатно искуство е. Не, ова ми е прва година што доаѓам. Па вистина добро бев, на вчерашната изведба беше ексепционална и можам да препорачам вистина секој да дојди и да искуси овој настап. Да, за прв пат одлично. И што е она што најмногу ви импресионира? Самата музика. Да, прво. Има нешто посебно, нова музика и не можам да го опишам чувство. Thank you.